Eftim je nekada na okolo 105 godišnja возраст, a Vanja blizu do nego. Pojedno celo stoletje ostavile dvajcata za sebe, a najgolemio delo toa stoletje go pominale zajedno, jedan do drug, vo dobroto i vo zloto, vo denonoćijata na jedna makotrpna selska egzistencija, onaka kako što samo našite stari znaja da bidat vrzani pomeđu sebe i da pominat ni site peripetiji što takvi od dolg zajednički život i nosi so sebe. Ako ga vo toplinata na toj semen krug ke navlezea nemiri i nespokojstva što ide od nadvor, što gi noseše so sebe vremetu i po širokite interesi na narodot na koji što mu pripadja, tije prodolžuvaja da bidat pak zajedno, da si pomagaat jedna drug vo naporiti i borbata za tije interesi, da se topat jedan za drug, da boleduvaat i da stradaat. A dedo Eftim so svojeto učestvo vo organizacijata daval čestopati povod za tije zlopatenje na svojata životna sopatnička. Eftim Levenski bil sekogaš vo centarot na nastanite vo Maleševijata, od koji posebno go čuva vo sećavanjata zaginovanjeto na Dame Grujev vo selo Rusinovo. Dame Grujev pa od kada je Njivičena, od kada je Solomo zdole i od nas karču s nego. Tija ba do minja. I Dejnan i našledni sam do Čitanov imaše Дзаскал по джумата, ама беше војвода там некај по Млегенецко доле. И он с них, тия баа тројица дојдоа. И дојденија бе на нас, идат ос доле, Дејнан Груев да го пресетете. Ој дома да го пресетнаме ние на тука на Дидовче. И го земе от там и наредиме да влезат тук, Владимиров. Наредиме тува, ние беме два мина со Саве. Наредиме да влезат тува, а нема Белчо имаше един од Русиново. Оттам спаднаме тува според муѓо Русиново и Владимирово. Седнаа на една, там на една колиба. Вика, господин Груев, Владимирово вика има 100 душа астер, а в нашо село е чисто. Ајде да влезем в него. Помисли, он помисли, тако вика, е, хајде, вика, да влезем. Е, ние ви ќе влезем по Димурова, а сме наредили това да чека. Има јас братта, такова да чека, да не чека и един бојаджијата, Јованчо. Они чекали това по реката, нека чекали. И ние спаднаме, оттам имаше един от тука, Ѓорѓи Попстанов, с нас одеше он и он. Арно, он вика, а, јас таквија човек искам големи да поприкажувам. И јас ќе с них. А току Белчо ја преврте и одведе во Фрусеново. И Фрусеново ошли дека ти одведе у најбогатија човек. Заранта, ка Савнаво, тие се ошли на црква. Това е пред Божич, таа неделя. Тие се ошли на црква с цајбиите там на кашата. И старије и жените и остали кашата така отворна. И некој турчин спаија, дије да тера там Аладјостове што рвоѓат, кога отвара поглижа, тука исправени пушти и човеци лежат. И он тук назад. Арнома имало арнаутја дервијета, оздоле, средни, така видов таа кашта. И така вече открие, от едно време открие и там, и бегајќи на нагоре, Дејнан Груев падна и Сандо Читанов и Гоге Попстанов тие испадаа на тоа. А тие два мината одбегаа Атанас и Груев таа на петлец. Таму и стигнаа серија, беше снег врнеше. По снегот стигнаа и там. Арнома они фрлали, паднали по едно место, водаат локви такова, дебоко, не можели да ја фрали, а тако заврти Груев на Атанаска, вече тръгна, и тури на него туа пушката, пукне и па книги што имало, тако изгорели, оти книги ногу у них, оздоле каса и дели, и там паднаа они. Thank you.
Дамјан Груев, еден од врвните раководители на внатрешната македонска револуционерна организација, со своето загинување во селото Русиново и дава посебен белег на борбата во Малешевијата и останува како траен паметник во сеќавањето на жителите од овој крај, кога големиот револуционер ја натопи со својата крв земјата Малешевска за слободата и добробитта на цела Македонија.